Третата власт, дали ќе излезе од тунелот на неправдата, партизираноста, неефикасноста, од канџите на политиката? Власта одбива можност за какви било притисоци. Премиерот Ковачевски замија состав. Судската власт е независна власт. Јас ниту сакам, ниту дозволувам мешање во нивната работа. Владата, во рамки на своите ингеренции, обезбедува и понатаму ќе обезбедува услови за непречено и независно функционирање на судството. Но ние сите заедно, како општество, мора да дадеме свој придонес во решавањето на корупцијата и секако да се осигураме дека судството како фела ќе изнајде решение кое ќе е на највисоки демократски стандарди и принципи и кое ќе обезбеди и денес и во иднина неприкосновена независност и интегритет во работењето. И лидерот на опозицијата денеска алармираше за корупцијата. Од сите страни на меѓународната зеница пристигнуваат обвинувања дека исклучително е криминална власта, дека има огромно присуство на криминал и корупција. Интересни, а помалку и смешни и комични делуваат оние изјави на министерот за внатрешни работи, кој што е министер 7 години за внатрешни работи, дека сега е требало да се реагира многу брзо и да се отвори фронт против криминалот и корупцијата, наместо да каже се повлекувам бидејќи не успеав во тоа. Професорот Борче Давидковски за телевизија 24 со остри пораки и критики. Докажавме дека по 30 години не можеме сами да поставиме систем кој ќе биде функционален, а судството конечно ќе биде трета независна власт, вели Борче Давидковски. Од 91 до сега, секој пат кога имало кризни ситуации, секој пат странци ни помагале. И кога имавме конфликтот 2001, и кога не можеме влади да составуваме, и кога имаше напад во парламентот, едниот напад, па и вториот напад, и така натака, и така натака, секој пат странците помагаат. Дека во судството работите се сложени и длабоко поврзани со корупција на сите нивоа, се согласни и експертите и политичките партии. Саша? Оваа ситуација каква што е имаме, значи јавниот обвинител кој се уште мисли дека треба да биде уставен судија, досега требаше да даде 10 наредби и задолженија на пониските обвинители, многу лесно се истражува, не дека немало документи. Се гледа кога е издаден уверението, кога полагал. Една година минимум треба да биде практикант за да добие право да полага. На сите тие кои не го исполнили условот... И тоа каде практикант? Не се каде. Се знае. Значи, законот е јасен, значи, колку е, треба да помине, на кое место. Ким се поништат дипломите на сите, а секретарите на комисијата, кои биле должни да ги проверат документите дали се во ред, за сите нив кривична одговорност, вклучувајќи го и министерот, бидејќи дискреционното овластување не може да биде без ограничување. Ако ние немаме за овој скандал никаква кривична одговорност, истите тие влегле и завршиле суди. На потек е сега американскиот тим за санкции, заедно со македонските институции, да влезе во борба против корупцијата. Но останува пречката, отпорот на инволвираните во корупција и криминал, длабоко вмрежани конекции во политиката, бизнисот, судството, на сите оние кои имаат мок и ја злоупотребуваат низ години.